Ако не си од Скопје, а си лице со инвалидитет, не можеш да паркираш на место за хендикепирани. Велешанката Билјана Гаврилова Станковска, која има видлив инвалидитет, заработи блокатор на едно тркало и казна од 3000 динари од градски паркинг, оти паркирала на место за инвалиди и уредно пратила СМС порака. Таа револтирана од инцидентот со кој се соочила, прашува до кога лицата со инвалидитет ќе бидат дискриминирани. Ставена членска на шал табла, нели, со пратена порака, пошто ние од внатрешноста знаеме дека кога ќе одиме во Скопје, дека не сме ослободени од плаќање на паркинг, иако паркираме на инвалидно место со инвалидна кола. И он мене ми рече, значи, вие, пошто сте од друг град, не смеете да паркирате на ова место. Јас му реков кога веќе е тоа така, тоест ние му рековме дека е тоа вакво, дека тоа е така, зошто, на пример, да речеме, нигдека не пишува. Утрината, парите за казната што ги платила Гаврилова Станковска и биле рефундирани. Директорот на јавни паркинзи ми се јави, уште вчера беше тоа, уште одма после објавата моја, се извини, рече дека сѐ ќе направи само да се коригира тој правилник, дека нивното претпријатие, мислам, не ги донесува он тие одлуки, него тоа оди преку град Скопје. Алфа го побара директорот на градски паркинг, Крсте Петревски, за овој настан, но не добивме одговор на поставените прашања. Инаку ова не е единствен случај. Пред неколку месеци, лице со телесен инвалидитет од Делчево и покрај уредно платен билет за паркинг пред клиника во Скопје, добил блокатор и платил казна. Фискалните сметки за платениот паркинг како доказ не помогнале, па нему, дури и грубо му било кажано дека ако не го тргне возилото веднаш, казната ќе биде уште поголема.